во врска со законските измени што се неодамна нели се случија, а тоа се законски измени за даночење на секој хонорар повисок од 9000 денари со 35%. Сојузот на музичките уметници на Македонија е апсолутно против овој став, овој закон што е донесен. Зошто сме против? Затоа што да се донесе овој закон без да се консултираат сите засегнати страни е навистина врв на ароганција, на безобразие, како се. Да се донесе закон кој што не им оди на полза ниту на хонорарците, ниту на редовно вработените луѓе. Тоа никој од владата не го кажува. Би требало да се јавно да се каже целата вистина околу овој закон, дека овој закон е донесен само да се полни буџетот. Добродетелството од целиот овој закон, кој што би требало нели да ги заштити правата на хонорарците, мислам дека не поминува. Јас ќе пробам во кратки црти да го елаборирам ставот на Сојузот на музичките уметници со тоа што да објаснам во каква состојба се наоѓа музичките уметници во Македонија. Затоа што веќе дојдовме до момент кога треба да престанеме да молчиме и јавно да кажеме што се случува во сферата на културата. Со децени наназад, музичките уметници добиваат хонорари кои што се срамни. Со тој хонорар треба да се плати сала, треба да се плати замп, треба да се плати клавер кој што се изнајмува исто така, треба да се плати штимање на тој клавер. Значи, со овие измени законски, со овој данок од 35%, со логиката на владата, ние ќе треба од наш џеб да си доплатиме за да свириме концерт. Мислам дека целиот овој закон е избрзан и треба владата убаво да размисли околу цела оваа нивна постапка. После исто така се случуваат од друга страна, пак се случуваат многу чудни работи во културата. Владата плаќа субвенции за развивање на фолк, на поп музиката, се финансираат фестивали од типот на Валандо, Фолкфест Валандо, Скопски фестивал, Цветници и други кои што се финансирани со енормно високи суми. Веднаш ми се поставува прашањето дали државата и културата како репрезент во светот, нели како најдобар и најбитен репрезент треба да ја представуваат музички уметници или фолкери, поп пејачи кои што земаат по 20.000 за 3-минутни песнички. Мислам дека крајно време да му се стави крај на ова лудило што се случува во финансирање на секакви работи од областта на културата и дека треба да седнеме на маса заедно со представници од Министерството и реално да разговараме околу сите овие отворени теми. Не би сакал да се случува она што го слушам често по медиумите, дека секој оној кој што има различно мислење и различен став е од опозицијата. Никој од нашите членови, барем ние што сме тука, не е партиски определен. Се надевам дека државата во која што живеам и за која што сум гласал за нејзина независност пред 23 години, има демократски капацитет да се справи со сите работи и дека ќе им дозволува на сите луѓе да го искажат слободно своето мислење. Ова одлука е навистина избрзана и се надевам дека во најбрз краток рок ќе бидеме свикани да разговараме отворено за сите овие теми и дека многу работи ќе се сменат. Имаше и други работи што би сакал да ги спомнам, а тоа е добивање награда национален уметник на фолк пејачка, што е абсурдно во една држава каде што критериуми за да се добие награда национален уметник се малтене
секој наш член да треба секој втори концерт да му е во Карнеги хол и во Ројал Алберт хол. А од друга страна се случуваат вакви доделувања на партиски награди. Би ги замолил надлежните да се престане веќе со оваа практика и да почнеме нова ера во сферата на културата, каде што вистинските вредности ќе излезат на површина.